Ниската откупна цена на белиот ориз и оризовата арпа под знак прашалник ја става жетвата на белото злато. Оризопроизводителите од Кочанско велат дека ако пред почетокот на жетвата не се одреди цената, владата да го жнее оризот. Истовремено најавуваат нов протест со блокада на патниот правец Кочани Штипка и село Облешево на неопределено време се до исполнување на нивните барања. Со овие трошкови, со веќите дјубрива, за 250 до 300% зголемени. И се што го пратува за производството е за 200% значи покачено. Што значи нашите барања са следните. 40 динара оризова арпа и 80 динара белиот ориз. Ние најпрво ќе тражиме средба со премиеро и со министерот Зелени Николовски. Во колку таа средба не се оствари, ние на 16 ќе направиме еден од по-големите протести во Република Македонија. Значи протестот го предизвика владата, земјоделците се ставили, ние сме социјален случај во државата, испод социјалата. Ние немаме минимална плата, бараме цената до почетокот на жетвата да биде одредена. Во колку тоа не го направат, ние ќе оставиме оризите нежнијани, па не ќе ги жнија владата и министерот на земјоделие. Во амбарите стои околу 10% од ланската реколта на ориз Велиарсов, а цената на оризовата арпа од 22 до 25 динари. Но ова е резултат на инфлацијата и покачувањето на цените на се останато. Цената за реков, цената се движи од 22 до 25. 25 е, ова речиво Сан Андреја, овие са 20 динара, Опале, Канео и останатите сор. Производство оваа година мислам ќе биде намалено негде од 30 до 40%. Некоја болест се појави, е тоа е проблемо, што тие пестициди, што треба, ние ги увезуваме од Грција од Италија. Ние немаме наш пакет, кој е на позитивната листа. Значи, неодговорност на државата за увоз на тие пестициди, што се потребни за ориз. Оваа година се очекуваат 22.000 тони оризова арпа или околу 10 до 12.000 тони бел ориз.